Бараки, 87 светски држави испратиле хуманитарна помош на Скопје. На место на ниви и ливади биле изградени бараки за луѓето кои ги загубиле своите домови. Така настанала оваа мрежа од 30 улици. Во скопската населба Тафталиџа, на 3 километри е целиот свет. Софиска, Женевска, Будимпештанска и Осло се спомени со Мовската, а таа со Лондонската. Виенска и Прашка се поврзани со Дамска, Каирска со Римска и Њу Делхи, а Анкарска со Дрезденска и Атинска. Именување на улиците на овој начин биле символичен гест на благодарност на светот по катастрофалниот земјотрес кон крајот на 26 јули 1963-та го разруна македонскиот главен град. Скопје е наречен меѓународен град на солидарноста. 93 метални бараки донираше САД, 54 бараки донираше Велика Британија. Таму е Скопје, град на љубав лише, што ми раз сутесни, вечно ке ја сад.